Стабилната временска состојба продолжува понатаму, па така и во текот на утрешниот ден, речиси насекаде ќе имаме сончево време, утре ќе има мала до умерена облачност, а повторно во предпладневните часови по одделни котлини ќе има појава на магла или зголемена облачност. Утре ќе дува слаб до умерен ветар од југоисточен правец. Што се однесува до температурата, наутро ќе биде релативно студено, утринската температура ќе се движи околу нула, но повторно потопло во текот на денот. За Скопје прогнозирана минимална температура 1 степен под нула, но нешто попријатно во текот на денот, до 11 степени, како и во Велес. Куманово 12, Тетово и Гостивар 10 степени, Маврово утре со максимална дневна температура до 8 степени. Дебар и Охрид 11, како и во Прилеп, Битола 12, Крушево и Претор утре со максимална дневна температура до 10 степени. Во југоисточните делови од земјава ќе биде сѐ уште топло, максимална дневна температура за Гевгелија утре до 17 степени. Но забележуваме нешто постудено наутро во Демир Капија, минимална -2, дневна температура овде до 13 степени, Дојран 15, Струмица и Кавадарци 14, Радовиш утре со максимална дневна температура до 13 степени. И овде ќе биде студено наутро, прогнозирана минимална температура од само 0 степени. Во североисточните делови од земјава и овде ќе се задржи стабилно, сончево, со умерена облачност, но во овие делови во утринските часови ќе има појава на магла. Крива Паланка до 12 степени, како и во Штип, Виница и Берово 10, Свети Николе со дневна температура до 11 степени и овде минималната ниска, -1 степен. Во среда и четврток ќе се задржи претежно стабилно, сончево, со умерена облачност и во овие денови во утринските часови по котлините со појава на магла, сѐ уште топло, надпросечно топло, максимумот за среда до 18, четврток до 17 степени. Е, веќе од петок па натаму потпаѓаме под влијание на нешто понестабилна воздушна маса која ни носи во петок променливо облачно време со слаби и локални врнежи од дожд. Но забележуваме намалување кај дневната температура, која ќе продолжи и во понатамошниот период, така што во петок максимална дневна од 6 до 12 степени, така што од надпросек веќе од петок па натаму повторно преминуваме во просечни температури. Останете со програмата на Телма и пријатно.